Цените на свежото месо од почетокот на годината во Црнагора се зголемени за 30 до 60%, во зависност од видот, велат најголемите црногорски производители и преработувачи на месо. Според нив, свинското месо е најскапо, а најмногу увезувано. Поскапувањето го предизвикало војната во Украина, но и големото покачување на сточната храна.